Здраво, еконаучници, и добре дојдовте во нашата екоучилница. Денеска ќе се запознаеме со експериментот Атмосфера. Овој експеримент ги објаснува метеоролошките елементи, температура на воздухот, атмосферски, односно воздушен притисок, влажност на воздухот и ги поврзува со соодветните мерни инструменти. Внимателно следете не и почнуваме. Потребни материјали ни се: едно мало проѕирно пластично шише со капаче, лепило, тенка пластична цевка за пиење, вода, прехрамбена боја, црна кеса за отпад, обична светилка, ламба, ножици. Го земаме капачето од шишето и дупнуваме дупче. Ја шириме дупката за да влезе цевка. Ја ставаме цевката и ја затнуваме дупката со лепило за да не пропушта. Потоа, во шишето ја ставаме прехрамбената боја и ја раствораме со вода. Го полниме шишето со вода до горе и го затвораме. Проверуваме дали цевката е залепена и дека не пропушта вода. Ги поставуваме дланките на страните од шишето и го следиме движењето на обоената вода низ сламката. Го обвиткуваме шишето со црна кеса за отпад и го поставуваме во близина на обична лампа или на место што директно е изложено на сонце. По одредено време ги следиме промените, тоест го следиме движењето на обоената вода низ сламката. Забележуваме дека при загревање под дејство на топлина, обоената вода почнува да се движи низ пластичната цевка нагоре и ги проверуваме претходно дадените претпоставки. Од овој експеримент заклучуваме дека топлината влијае на обоената вода, ја загрева и таа почнува да се движи низ сламката. Го забележуваме начинот на кој течните термометри ја мерат температурата на воздухот.